Единствената вистина што Груевски ја кажа за мене во оваа кампања е дека ми понудил да бидам министер во неговата влада кога се вратив од Хаг. Ама сепак одлучив најпрво да одам меѓу народот и да видам како живее македонскиот човек. Сватив дека реалноста на македонскиот народ е далеку поинаква од тоа што ти, Груевски, сакаше да ми ја представиш. И денес ти порачувам, Груевски, интересот и доброто на мојот народ секогаш ќе бидат над мојот личен интерес. Груевски деновиве сака ефтино да подкупува граѓани. Сега пред избори фрла на народот помалку. Мисли по изборите пак ќе граби многу. Никола сега мафта со нов манифест за нови 1200 измами и кражби. Треба ли да му веруваме на тој што 3 години викаше дека не го дава името, а сега не прекрсти во Скопјани? Груевски има 2 аршина. Пред избори ветува се и се што. По избори ништо не му се гледа, ништо не му се слуша. За него непријателска пропаганда е секоја поплака од народот свој. Против собствениот народ ја активира својата банда со скапа пропаганда. Груевски вети земјоделска влада, а ги уништи земјоделците. Вети субвенции, а никој не зел субвенции во редовна постапка. Вети покачување на плати и пензии, а ненормално ги покачи цените, даноците и инфлацијата. Груевски со фамилијата најпрво ја узурпираше партијата. Од партијата ги избрка сите активни поддржувачи и борци за демократија во изолираната држава во нашата Македонија. Вети чесно и одговорно работење, самобендисано владе со непотизам и диктатура. Вети резултати сега, а сега се соочуваме со неговите порази. Вети преродба, а имаме споменици како на гробишта. Обвинителството гони луѓе за јавно искажана критика против премиерот. Се правда не бил диктатор, а судството пресудува само по негов интерес и во интерес на неговите, како што се Миленко, Латас, Јадибурек и слични. Избираме слобода. Заокружете го бројот 18. Обединети за Македонија.